Просто дека нешто изгрешивме, видовме Атана Ситино. Ана и Јана Стојановски од Станица Љубов, ви благодарам што сте во Телеком иновативниот центар. Сте срекни кога објаснувате за представата. Ова е ваше прво работно искуство со режисерот на представата, Синиша Евтимов. Да, да, имавме одличен процес. Да, работевме многу сериозно, да, и... И цел живот би работеле со него, мислам, сериозно. Во представата играат и Атанас и неговото его, Тино, театар комедија. Тука е Камка Тоциновска и што бара Тамара Тодевска во представата Станица Љубов? Епа... Тамара Тодевска ни е церешата на шлагот? Да, бидејќи ова не е само класична представа, со само за тоа што се одржува во кабаре клуб. И всушност е кабаре, не значи не е класична представа, туку е кабаре. И многу важно да имаме вокални аргументи во целата приказна. И Русјаков го има своето деби, кога е во прашање текстот. Која е репликата така, која што ќе паметите од Станица Љубов? Па реплика од Станица Љубов нема, ама се сеќавам Алек што имаше напишано на својата Facebook страна на профил. Е, луѓе, изгубив невиност. На сцена. Изгубив невиност на сцена. Има експлицитни ситуации? Сите ситуации се експлицитни. Дори кога се караме што да облече жената, што да прави мажот. Точно така. Има соблекување? Сите ситуации се експлицитни. Како? Има соблекување? Соблекување нема, има разголување. Разголување? Да. Тоа е прав термин. Докај се со возачкиот испит? Амам. И за тебе ли стигна информација до нигде паднав? Но ја мора да знам се за тебе. Ма не, најако се запознававте 45 минути, да мораш и ти нешто да кажеш. Да, да. Што беше најјакот? Не, најгот се беше што влага ми околу целата таква трема и ја викам сега ќе ја од добра воља малце судиве. Судиве, кога се вика тоа, жири за воја. Жири. Комисија. И седнуваат, да, комисијава, седнува позади мене, сите мртви сериозни, такви озбилни, ја работат својата работа, влага ме ја околу. Ори мртви озбилни, добро. Ми вика тој, дали си спремна да трнеме? Спремна сум, нема проблем, ајде, идемо, идемо. И ја стиска да има камерче во место, ја стиска камера и вика, се снима. Ја, акција! Пак се вртам на Кенниф, а... Никој не се сме? Никој си не е озбилни, кој на гробишто да сме. Не се кој акција, изгледа акција. Ја си живееме во друг сфер. Ана и Јана Стојановски, многу ми е драго што бевте гости во Телеком иновативниот центар. Ке ве гледаме вечерва во Станица 26, Станица Љубов. Која ќе најдете љубовта? Љубовта е како воздух. Љубовта не треба да се бара, треба да се вдишува. Ето го, Русјаков 2. Мудар одговор. Мудар одговор. Поздрав до Атанас, до Тино, до Камка, до Тамара. Имајте прекрасна представа вечерва. Се гледаме во нека следна прилика. Фала многу.